Бушави глави. За женски игри се со барбики, да се шминкаме, да играме, на пример, три сестри. Да играме со бебиња. Женски игри се кога играш мајка и деца и бебиња, кога играш со бебиња кукли, кога играш со барбики, кога можеш и да играш некоја игра со машки. Женски игри се одбојка, играње со кукли, ластики, нешто друго. Женски игри се кога играат со кукли или со женски да играш. Женски игри се како, на пример, ластик, играње со кукли, играње со мали нешта, играње со барбики и други работи. Женски игри се со кукли да си играш на мајка и на ќерка, на сестри. Исто и тоа ластик. Женски игри се со кукли, со ластичиња, со сестри, со шминки, со мајка и деца. Женски игри се со барбики, ластик, шминки и играње на гласна музика. Бушави глави! Женски игри се кога ќе играш со барбики, кога ќе ги шминкаш, ластик, мајка и девојче и други нешта. Ластик исто, да си подаваме топки. Не лути се, човече, и за женски, и за машки. И има и други. Не, по нашите игри не до толку. Машките играат понекогаш со ластик, иако е тоа женска игра. Па не се толку многу поразлични, ама скоро се. Кога нема што да играме со машки, тогаш играме со женски. Па некои игри ги знаат, а некои не ги знаат. Со пресоблекување и со топка да си подават. Женските игри се малку поинтересни од машките. Нивните се досадни со коли. Па малку за машките се, ама за девојчињата не се досадни. Многу повеќе играме сами девојчињата. И машките играат понекогаш женски игри. Дека машките ние не играме со кукли, со стегачи, за тоа. Криенка, кога некој жмури, кога некој се крие и после трча за да некој да го плукни, повеќе тој не жмури, после другиот жмури. Понекогаш кога немаат што да играат, играат со женските. Тие си имаат свој свет и нив све им е интересно. Нема врска дали си машко или женско. Битно е убаво да си играш. Ако немаме машки за дружење, ние играме со женски. Епа, највеќе играат со топка. Тие не знаат да играат фудбал. Ластик, пливање. Школка. А? Трканица. Па и жмурка. Шуто дупе. Јанино, Јанино. Не се женски игри, бе. Ама, ако не се, рече барбики? Реков барбики. Или не реков? Не рече, мислам. Барбики. Готвење. Докторки. Докторки. Фризерки. Не, ај фризерки. Е. Фризерки. Добро. И лизгање уметничко. И одбојка. И балет. Ако може да влезе во спорт. И кикбокс. Кикбокс. Дефинитивно. Карате. Дефинитивно. Бушави глави! Вардар шампион! Бидете среќни и весели. И не ги слушајте секогаш советите од сите, туку тие што знаете длабоко душата дека ви одговараат. Ова можеби ќе Чувајте се, следете се себе си. Има едно гласче во главата што секогаш ви вели дали е нешто правилно или не. Никогаш не го заборавајте тоа гласче. И не го игнорирајте, збор. Што игнорирајте? Мојата порака за децата е: секој пат бидете свои и секој пат верувајте во вашите соништа. Бушави глави!